Маријан Коцев го одбележа својот јубилеен концерт. Македонската опера и балет беше претесна за да ги собере сите негови обожаватели. Ти, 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 само ти, ти ми лежиш на срце. Ти, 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 само ти, љуби ме нежно, љуби ме. Ти, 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 само ти, ти ми лежиш на срце. Ти, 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 само ти, љуби ме нежно, љуби ме. Концерт кој ќе се памети долго и за кој ќе се раскажува уште подолго од сите оние кои беа присутни на јубилејниот концерт од големата фолк ѕвезда Маријан Коцев. Македонската опера и балет беше буквално претесна за да ги собере сите оние кои беа решени да бидат дел од овој незаборавен концерт, на кој Маријан беше придружуван од неговиот верен Dream Team, а како специјална гостинка на концертот беше незаменливата Анета Мицевска од групата Молика. Се на се, генерално, значи, убаво беше, полна сала, оркестарот спремен, благодарност до нив, благодарност до сите присутни гости. Се на се, убаво беше, благодарност и до гостинката, Анета Мицевска Молика. Тоа што го направивме, го направивме сите заеднички. Ете, и со Ането испеавме еден заеднички дует. Не знаев што, не знаев како, не знаев дали да ја пуштам да отпее само нејзини песни, но си викам, не може ја да не отпееме нешто заедничко, па која песна ќе биде? И одбрав една така тешка, антологиска песна, „Кажи, кажи ли бе Стано“. Го направивме тоа што го направивме. На крајот, ете, убаво расположение имаше, некако ми помина брзо вечерта, значи било убаво. Посебно што остави најголем впечаток беше кога Маријан ја отпеа неговата најголема хитовска песна „Ти, само ти“, каде публиката беше буквално на нозе и на некој начин владееше делириум во целиот објект на МОП. Таа песна веќе сите ја знаат. Тоа е моја лична карта, сите ја знаат на мое задоволство, и млади и стари, сите ја пеат. Така да еднаш пеам јас, другиот пат ги оставам тие, малку јас да одморам. Убаво, убаво, во секој случај убаво. Жалам што немаме поголема сала, да има повеќе народ, да таа еуфорија, да таа атмосфера биде уште поубава, повесела, пожива. Се надеваме дека до следниот концерт ќе имаме друга, поголема сала. За понатамошните планови и реализации, Маријан најави снимање на нови песни и албум во скоро време. Ти, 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 само ти, ти ми лежиш на срце. Ти, ти,